Премирот Груевски даде изјава во која го истакна предвидувањето на Светска банка за раст на македонската економија од 1,9% во 2010 година. Ги информираме граѓаните дека предвидувањето е содржано во публикацијата на Светска банка «Глобални економски изгледи», која што е последен пат ажурирана на 10. јуни 2010 година. Во врска со неговата изјава, го повикуваме премиерот Груевски да им објасни на граѓаните. Зошто дури сега, цели 3,5 месеци, по последното ажурирање на публикацијата на Светска банка, се повикува на предвидувањето на Светска банка. За нас тоа е само сигурен показател дека премиерот Груевски е сосема свесен за собствениот изгубен углед и доверба во однос на македонската економија и дека се обидува тоа да го надомести преку угледот на Светска банка. Исто така, го прашуваме премиерот Груевски зошто го премолчи фактот дека во публикацијата на Светска банка стои дека за 2009 година падот на македонската економија бил 1,3%, двојно поголем од 0,7% колку што официјалниот и е толкав колкав што го предвиде своевремено СДСМ. Ако премиерот Груевски ја прифаќа проекцијата на Светска банка, предвидувањето за раст од 1,9% во 2010 година, дали истовремено прифаќа дека во 2009 година, исто така според Светска банка, падот на македонската економија бил двојно поголем. На крај, ваквото селективно користење на фактите од страна на премиерот и вчерашниот срамен обид на ВМРО-ДПМН да го скријат падот на нивниот рейтинг, објавувајќи дека процентот на поддршка за ВМРО-ДПМН бил 28,7%, наместо 27,6% колку што е според анкетата на ИРИ, покажуваат дека власта е во состојба на паника. Има и зошто колата им тргна неповратно надолу. Благодарам.